Вакцинацијата против сезонски грип во Тетовскиот центар за јавно здравје започна вчера. Како што кажуваат оттаму, имаат набавено 1500 дози, а доколку имаат потреба, центарот ќе направи обиди да набави дополнителен број на вакцини. Нивните препораки се редовна вакцинација на хронично болните лица. Важно е да имаат превенција од сезонскиот грип поради можноста тој да ја активира нивната основна болест и да дојде до влошување на здравствената состојба. Тетовци се задоволни од вакцините, велат дека им помагаат во зачувувањето на нивното здравје. Ми помага, да ти кажам искрено. Ако дојде грипот, со помала болки ќе го пребродим цела ситуација и задоволен сум од кој почна да примам, грип немам. Да, задоволна сум секоја година. Задоволна сум, затоа сум дошла пак. Како почнале до сега ставам вакцина. И ако ме фати малку нешто, јас полесно го носче, протече тоа, така. Инаку многу сум задоволна. За вакцинирање голема е заинтересираноста и кај помладите кои се склони на грип и се случува да заболат и два пати во една сезона. Центарот за јавно здравје ги врши вакцинирањата секој ден од 8:30 до 15 часот, а истото ќе трае до крајот на овој месец. Вакцините се наплаќаат по 400 денари.